Општина Гостивар од утрово е со блокирана жиросметка. Градоначалникот Арбен Таравари изјави дека сметката била блокирана од извршител за неисплатени додатоци на плати на вработени во противпожарната единица од 2015 до 2017 година, период кога тој не бил на чело на општината. Се работи за вкупна сума од 100.000 евра. Блокирањето на жиросметката во услови на вонредна состојба, Таравари го нарече скандалозен потег со политичка заднина. Ние, знаете, секогаш сме имале проблеми. Сме имале буџетот кога го носиме. Сме имале проблеми во секакви лоши ситуации и кога немаме проблеми, не ни е нормално нешто. И денеска, а имавме најава без налог од одреден извршител во Гостивар, по инструкции, за жал, од одредена политичка партија, општина Гостивар од денеска има блокирана сметка, што е скандалозно за институција во вонредна состојба да биде блокирана жиросметката. Меѓутоа, ние сме навикнати на ова, ќе се бориме и ја би сакал да им пренесам на граѓаните да не се секираат, ние ќе се снајдеме. Началникот оцени дека периодов поради вонредната состојба приходите на општината се намалени и жиросметката најверојатно ќе остане блокирана 10 до 15 дена. Таравари побара надлежните институции да го разгледаат случајот и соодветно да реагираат, со оглед дека владата има донесено уредба за стопирање на извршувањето.